Целиот развој и урбанизација на поречието се буквално закочени со децении поради проектирано вештачко езеро кое никогаш не е изградено. Имено во 74 година како продолжение на езерото Козјак било планирано да се изгради уште едно вештачко езеро. Езерото не се изградило, но во просторниот план 2005-2020 повторно се предвидува ова езеро наречено Калуѓерица. Езерото би се протегало до селото Суводол, а Македонски Брод би бил скоро на самиот брег. Сега ниту се гради езеро, ниту пак се возможни нови градби и инвестиции. Целиот крај е статус кво. Голем број бизнисмени не можат да инвестираат поради оваа причина. И сакам да изградам сместувачки капацитети до 100 легла, 40 има моментално. Сакам уште 40-50 да направам. Сакам да аплицирам и во ИПАР програма. Многу државата дава за развој на рурални средини, многу дава за такви инвестиции, но меѓутоа кога ќе дојде време да добиеме одобрение за градба, тука застанува све. Еве, јас сум повратник еден од Скопје. Тука живеам во село Драговдол. Имам некои идеи да направам некоја фарма или да направам, имам покрај реката Треска објект некој за развој на селски туризам, рурален. Меѓутоа, не можам да добием одобрение од општината за градба на објекти. Од општината вела дека оваа година се отвора просторниот план за Македонија и тоа било шанса да се избрише оваа брана, затоа што доколку се направи езерото, ќе се потопат 6 села, целиот пат Брод-Скопје, пештерата Пешна и целата инфраструктура која што тука се градела со децении. Практично, комплетно ќе се уништи и одсече овој крај, а до оние села кои што нема да се потопат, нема да може да се стигне. Имаме многу инвеститори кои се заинтересирани да инвестираат во однос на развој на сточарството. Но меѓутоа благодарение на тоа што ние не можеме да урбанизираме, истите не можат да ги користат европските фондови, за тоа не инвестираат. Исто така имаме доста голем број на инвеститори кои сакаат да инвестираат во изработка на соодветни туристички капацитети. Ние не можеме да им обезбедиме соодветни услови за градба, истите си заминуваат. Буквално целокупниот економски развој закочен. Од општината се надеваат дека од владата ќе ги прифатат нивните апели и дека годинава ќе се укине овој за нив апсурден проект кој наместо развој носи само уништување на поречието.